Pozdrav na site, dobrodošli nazad na kanal od Naplagaduša. Znači, ki bude mnogo kratko ovo delče, snimame vlog, prvi od del od vlogot za Bugarija. Утро водам на Бугарија неколку дена... Утро водам на Бугарија, брат. Утро водам во Бугарија неколку дена на одмор. Не знам точно колку ќе останам се уште. Синој ќе си легнем во 2, моментално е 6.00.01. Така да не се лутете ако ова делче од влогот е аутофокус или не се гледам, бидејќи моментално и самиот јас не знам каде сум. Така да одиме луѓе да се спремам и ви снимам повеќе. Позната фаца гледате? Петрахил. Шо ќе кажеш, Петрахиле, за нашиот влог? Каде одиме? Шо правиме? Видете го само колку е добар во неговите очи, во неговото лице. Не одиме. Опато со облаците. А каде тоа? Затоа почитуване, ние сега ќе одиме на бебе. Ние сега ќе одиме во Банско. Да бе, добро слушнавте. Да. Банско. Ше бе така како ше доближиш во фокус ауци. Ја заминувам. Ауци, фокус. Мори? Да, повелете. Друго што ќе кажеш? Ништо. Ќе се вклучиме во живо. Добро. Со пренос од Рейзо. Баш, со пренос од Рейзо се вклучуваме. Сега се гледаме ние за некоја секунда, може би со ново познато лице, кој знае. Кај се? Гледате познати паци. Петрахил, издуванио и милути нашио миле камерман и се друго. Снимаме малце мене, снимаме, оти се мати во гласот ти. Луѓе, колку да ме видите, еве, ќе се качувам комбе и одиме за Бугарија. Ај се, чао, се гледаме. Кој ќе се ги напред, пипец или јас? Почнам да снимам. Е, таман. Идемо за Африку да садиму паприку. Где никога нема да живи паприку тишини. Не треба ми никој више, сада ќу да живим сам. Поред тебе време губим. Ова е Петар. Од ти мене да ме сликаш? Шијако. Шо ќе кажеш ти за мојот влог? Нека биди убав. Нека биди убав. Неам друго што коментирам. Во право. Ова е солена душа, квачката. Има многу калема. Леле, гледай како се спортите, гледай како се спортите. Еврс. Бум, чекай да го видам, пошто не го гледам. Почитувани, ние сте во Рейзо, патуваме сега, одиме, не знам каде, ќе видиме каде. Чарије ми се нови, заборави да кажам, си купи. Нову појќе очекував од тебе, ме разочар. Па не ми так много човек, и сега ми текли. Ме разочар. Како седи качеш му лето? Како седи качеш му лето? После ќе ти кажам. Здравото од децава, седи били. Има! Станахме овде малце, че моча... Ей, и се гледаме за многу... Кратко се гледаме! Снима? Ај. Добро дојдовте! Ми го расипуваш интрото по трен пак. Ај. Значи, штото по излебовме од границата од Бугарија, така да... Ама чекай! Ама доста мајка му. Значи, јас кога ти речам ајде ти, добро дојдовте! Почекай да речам први, ајде па да почнеш, ти се слушав овде! Ајде. Ајде. А, може. Ајде, добро, почнеме Бугарска. Значи, што тука поминавме бугарската граница, влеговме во Бугарија, Петрич, така беше Петрич го поминавме. И се гледаме за една секунда. Може. Што има да кажеш он? Се кажеш, но не гледаш? Полна автобус, луѓе, се тоа е... Тата мата. Со пасет. Потреби. Се на крају. Така да, одиме. Лај.
Значи, стигнавме во хотелот, хотелот се вика Перун Лоч, малку е светло, не ми е под десна камерава за потемно, не знам колку гледате, ќе го направиме ова. Стигнавме, значи, за сега ме изненади хотелот, е стварно голем, сега ќе видиме внатре како ќе биде, така да одиме. Ама е многу ладно. Доста Петрахиле. Значи, луѓе, еве моментално влеговме да ви направиме еден, како да кажам, апартман тур, еве да го наречиме, ќе одиме, ќе почнеме. Од звездната врата тука некој сев за не знам ни зошто ни јас. Зошто служи некој ормар, шкаф, вратата предобра, значи се наструја, како што реков. Тука е ВЦ-то со туш кабина за бањање нормално. Ова е креветот каде што ќе спијам ни јас. Тука има све добро телевизор, мелевизор, такви други странја. Тука уште еден кревет каде што веројатно ќе спие ова лице со лена душа. И овде наоѓам има уште нешто горе, сега ќе ви кажам да биде изненадување. Да, како што видовте, тоа е спална. Предобро, мислам дека за сега сум во одушевен, нешто екстра е предобро. Ама ти ви сега? Кај си шијаче? Тука сум. Не сте тука, мале. Не, ова спа центар, чекајте, нема некој кликне до предходно, ќе затвори пак. Ке одиме, кажете? У спа центар ќе одиме. Јуху! Јуху! Ајде, ќе се види цицката. Јуху! Јуху! Не, не, са твоја да ме види некој ќе правам глупост. Ајде. Луѓе, не знам колку добро се гледаме, последно добро капење, значи се... Снимам преко гледалото тука, гледам да се фатам добро, гледам колку се фаќам на екранот. Значи последно добро джакузи, базен, сауна и све друго. Завршиме со тоа, сега ќе се туширам и одиме на вечера. Така да после тоа не знам што ќе правиме, се гледаме за кратко. Петарче, Петарче, нешто чудно ми се случува. Не ти се случува. Што е тоа знаеш само ти? Не знам. Хардискот не ми работи. А за тоа знам. What? Знам шо what? Значи луѓе, еве сме назад во соба после вечерата, во која не можев да снимам. И како што ви кажав, сега сме назад во соба. Е сега, значи до сега кажав само позитивните страни. Време е за негативните страни. Под број 1. Интернетот е заразно шит, веќе. И под број 2, најлошото нешто, што мојот драг, Бог да го прости, мојот драг хардиск, испушти душа, не сака да работи, веќе. И ваня го имав игри да му се... Ваня го имав игри... Мислам да играм нешто на лаптоп Фифи Мифи, ако ќе преснимам за да играм. И ништо цркна душа, сива пипер, сива готова. Отиде кујба. Е сега, луѓе. Затоа јас и Петар ќе играме. LOL Legends, се речем. League of Legends, или LOL, луѓе, или сери, или не сери, како сакаш, ако ти се сери, сери, ако не ти се сери, не сери. Ама Петар ќе сери да сака ти да не чите. Така да не идиме да играме лоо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 
кажеш ви дека не ви и ти? Да, во одрезу. Застани малце, застани. Добро, застанат сум, јас не правам нешто, си правам фокус. Е, почеки да се доближу. Чеки да направам фокус на тебе, шо правиш? Че го уклучиш АЕС-ото. Па, ако? Застани во фокус, да си направи. Е, мак. Како така, мре? Чеки, фокус, пуливам. Пуливам ти мрдале во тоа око. Добро си. Фокус имаш. Ти снимаш. Мало сум чудна, ама нисам нормалан. А тако нам е добро то и то, ама баш е нам добро заедно. Викни беш. То е мое, троје твоје, записано је. Мало се мало слађамо, мало се мало... Ќе ми удриш копирајт. Мирим. Копирајт, ќе ми удриш.
Ali jedno za drugo živio. I Miljašu pe će mi udri kopirati. Glasov njegov iskop pejačka ne. Će mi udri kopirati. A tako nam je dobro to. Pozdrav na site, dobro dođete во второто утро на каналот на Благодуша. Значи сношти бев онака трарам успан и не ви кажав ни една добра ноќ. За страмота, а сега со мојата колегиница која гледате тука во позадина, мислам дека гледате колегиница. Колегиница, сврти се. Да те видел лиджето. Ќе одиме на Санка и ние ви се јавуваме за многу брзо. Што ќе кажете вие за мојот влог? Не, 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 дам сега така. Што ќе кажете за мојот? Значи го там. Не бегајте, камерата нема на каса. Не знам, не знам. Што вие ќе кажете за мојот влог? Одиме срце сега на скијање. Не мој да видиш, бе, сакам да ја лапнам камерата. Не бе како да ја лапниш? Да, не јас не сме. 2000. Одиме на скијање, срце одиме. Ај. Одиме. Ќе се вклучиме од кај снег. Ваш, ваш. А сега е многу јак. Петрахиле, нешто ми се чудим последниот два ден. Зошто? Чекај, данес си болен. Но си влет во фацат. Влет. Мајка ти ги измисли да тоа. Не, од пијање ми е. Нешто? Но, но ентиенде. Ај, оти се начука да ќе вам. Но, но, но ентиенде. Се напи? Апо енглес? Ен енглес? Не, Македонија. Тој бил инглиш, англичанец. Англија. Yeah, little English. Англија. Yeah. Од Англија. Oh, Jamaica, my parents. Jamaica, Англија. А ти таа далеку е на мусиш да ми како се. Yeah, I'm going to snowboard. А како си начукан? Начукан како си си тепар не запине полека сега. Од Англија. Каде? Англија. Прашу дали те сакаме? Не сакаш? Yeah, yeah. Ah, yeah, big foot. Yeah, yeah, yeah. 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 Ништо не знаеме. Што ти беше овој? Братичет. Братичет? Е, чок, клашо во лого брат ми наркоман. Се го кламува везно таа се. Поздрави ме, сакам, тоа беше од Англија, така? Од... Беше со Джонче на зиден, кажи му. Од Англија беше, ама со Джонче беше најпрем брато шест. Не знаеш гетја. Така е. Пушите на аргиле? Снимам. За јутуб. Кача кој си купам ваков ногшир, снимај го ногшир. Ама чеки, мај. Снимај го ваков ногшир, за нас не вака, и со овој ќе се лизгам погас. Да знаете. Добро е, ватиш камерата, екстра стабилизација имаш. Наргиле, пушите? Е, не ги попрома вовде. Да? Да. Много. Че, шо си овде на мачка? Шо си овде? Валкал сум. Што добро, кажи, се гледаме за 5 секунди. Се гледаме за 5 секунди. И нами ги. И ако можеш и скриви се. Ново? Ново. Добро. Ево, гузериците, мене снимај. О, добро, дај да се. Сега се натук на ске, е? Иначе она му се ске. Сад ти е видео, она му гори. Гледате? Добро. Сад ти мене тропа. И така. Уво си поминав, нали кажам, три пати паднав, четвртиот пат ме фати ја. Ева го Стефан. Значи ваше, јас сум Стефан. Сакам да кажам дека во мојот блог има повеќе сите од колку мене. И тоа е факт дека јас сум личен. Е, знаеш што? Е, Стефан, знаеш што? Се сети. Ти ги носиш исто трајните што излозеше на рапо, брате. Да, брате, како си поговорил. Да сети, бе, жими све. Жими све. Значи фактички тој е твојот фоловер. Фактички скроз погреш. Зи да видам што заби имаш. Немам жаби. Амон. Што треба си? Бебе, джи окцето видам окцето. Ауто покус така ме фајкаме. Шуба веќе имаш секси. Чекај Мики да го видим. Мики. Да лапам, дај шуба. А, те тоа жото Мики. Крај, нема појче влог.
Прокубајне, после добра теретана, иди еден добар одмор. Да. Така? Имаш колко сме на ова? Ич. Покажи фаца ванка и видя колко сме на ова. Чекай, да си спи. Нека ми видя фаца ванка, колко сме на ова. Да ти ви. Получнаци да видим. Така, ако чидиш аутофокус и милион наста. Едно 30 пати го преплива в базено. Мо. Предполучвам. Не съм мен се върши. Особено? Особено? Абе, сърце сега има да ме снимаш. Що? 30 пати до пол. Дивай вече се устремиш под камера. Хайде, ако, снимай ме ти. Ама че правиш? Ходиме на едно добро вечерно шатенје. Ако имате проблем. А дека не снима? Наред се е пуштено, че те шлакну. Не. А, било. Ајде, одно. Лака. Значи, ходиме на едно ноќно добро шатенје. А ако имате некој проблем, обратете му се на Стефан. Така беше? Ми смо пиличи, пи-пири-пи-пи, мали радосни. Пи-пири-пи-пи, ми смо пиличи, пи-пири-пи-пи-пи-пи. Скриш. Пиу-пиу-пиу, пи-пири-пи-пиу, мали радосни. Пиу-пири-пи-пиу, пиу-пиу-пиу, ми смо пиличи. Пичка, я гас. Чекайте, не прекратувай, полима во мене. Извинете што си ноќе пак не ви реков добро ноќ. Бев како претепан и заспав, мојата сестра Солена Душа ме тераше да гледаме филмови и јас не можев и заспав. Извинете што утрово не ви реков добро утро, бидејќи се брзав на поручек, ќе ми го изе поручекот, види Михајло дали ме снимаш право во мене, не да се пулиш муви. Да. И во мене гледаш, снимаш? Не, да, ништо не пулиш. Да. И што ќе кажу, заборав, ми летна мислата ми прсна. Да, значи како што кажа па на базен, едно друго сега бевме на базен малку. И така да иде. Сега ќе се спремаме, ќе прошетаме уште малку и ќе си тренуваме за Македонија, така да значи ова ќе биде едно 3 дели из влог, каде што ќе од 3 дена ќе бидат собрани најинтересните работи тука. Се гледаме за не знам колку ќе излеземе веројатно или колку ќе се спремам. А сега потоа ќе играм Sims со Солена Душа. Ме има там мене направено. Имам две жени и 6 деца. Махир. Но Петра Хил стана возач на Роман, нова работа, барајте го, контактирајте го на 070. Најефикасно, најбесплатно. 316 и 3 точки. 3 точки или 3 звездички, за да сакаш. Останата лучата. Хајде, окарај му на овој детрен Никола, покарај. Тогни се да ти имам како ги отвора порти, ще ме видя дека вози. Бра, абе, Петра Хил пейте. Чекай сега срце, снимай до возе него и надвор ще ме видиш ова ознакава, значи Роман. Я видов предходно. Я видов предходно ознаката, ама... Иначе работно место ми е ново. От Нехни, има 2 дена. Се чувствувам прекрасно, али кажа. Платен колко си? Много ба работа. Абе, не работам срце за пак. За любов? За любов. За секс? Женско нещо има. Ало, Роман. Идемо. Што тоа вие ќе изјавите за мојот канал? Сега са ти идеме у банско чаршија. Си носам мајата гипа, шо ги превазувам. Добро. Да ги прошетам малко. И потоа чај малко на лупачки да го нанесам. Тоа е гратис од Рома. А дека по патики вака на мразо нема? Лажам, не е гратис, сами си го плаќаме. Вау! А дека вака по патики на мразо нема да гледа? Не, не. Можам да паднам, друго шо? Да. Ете го. Се дупна од каде не Пентахил, Петрахил. Ене го не бе? Кој?